Денеска пратениците ќе избираат нови членови на владата на Емил Димитриев. Кирил Миновски ќе биде министер за финансии, нов заменик министер за надворешни работи ќе биде Илија Исајловски. Пратениците ќе ја разрешат заменичката министер од ова министерство Драгана Кипријанова. Ова се трите точки на денешната собраниска седница. Миновски е изборот за нов министер за финансии на премиерот Димитриев. Ќе седне во фотељата на Зоран Ставревски, кој вчера си поднесе оставка поради здравствени причини. Новиот раководител на државната каса доаѓа од местото директор на Управата за јавни приходи. Пред да директорува со УJП, Миновски повеќе од една година управувал со Државниот пазарен инспекторат. Во неговата биографија уште стои дека има 17-годишно искуство во областа на финансиите, управување со промени, проектен менаџмент и човечки ресурси и 13-годишно искуство во работењето на една од водечките светски консултантски компании, Booz Allen Hamilton. Бил ангажиран и како менаџер на проекти на УСАИД. Димитриев вчера ја разреши Драгана Кипријанова од редовите на Демократскиот сојуз. На нејзино место доаѓа актуелниот амбасадор во Кина, Илија Исајловски. Во биографијата на дипломатот Исајловски стои дека има богата кариера со искуство во меѓународни организации и развивање на дипломатски односи. Во ова министерство Исајловски работи веќе 20 години. Во овој период ги поминал сите скалила, од работа во Одделението за политички билатерални односи со државите од Западна и Централна Европа, бил амбасадор во Украина, Русија. Како актуелен амбасадор во Кина ги покрива и Кореја, Виетнам, Тајланд и Монголија.